Блесък светлина от новоформираната църна дупка отдалечена около 2,4 милиарди светлостни години я пободи Земята с отаква сила, що я потресе горната атмосфера на планетата. Експлозията на гама зраците ги собори сите рекорди, кога блесна во темнината на Вселената во октомври 2022 година и беше прогласена за най-светлата снимена вселенска експлозия досега. Научниците подоцна откриле дека овој настан бил толку мокен што предизвикал големи вариации во електричното поле на ионосферата на Земјата, на надморска височина од околу 500 км. Гама зрачењето е најинтензивниот дел од електромагнетниот спектар. Фотоните со гама зраци имаат од милиарда до трилион пати повеќе енергија од фотоните во видливиот дел од спектарот, а тие се емитираат од високоенергетски настани како што се супернови и хипернови, како и помали енергетски настани, познати како сончевите блесоци. Овој тип на зрачење не треба да не загрижува секојдневно, бидејќи земјината атмосфера го абсорбира пред да стигне на површината. Но, понекогаш може да комуницира со атмосферата. Во ретки случаи, научниците ја снимиле интеракцијата на гама или екс-зраците со долната ионосфера на Земјата. Ионосферата е слој од атмосферата на Земјата кој се протега помеѓу 50 и 1000 км во височина, преклопувајќи неколку други атмосферски слоеви. Се нарекува ионосфера бидејќи е регион каде што екстремното ултравиолетово и екс-зрачењето на Сонцето ги ионизира атмосферските атоми и молекули, создавајќи куп слободни електрони. Ионосферата ги рефлектира радиобрановите што ги користиме за комуникација и навигација. Кога има силен излив на зрачење, како сончев одблесок, тоа се случува при промени во долната ионосфера. Еден ваков одблесок, научниците известуваат дека се случил во октомври 2022 година и било толку мокно што неговите ефекти би можеле да се споредат со сончевите блесоци. По анализата на сателитски податоци, астрофизичарот Мирко Пиерсанти од Универзитетот во Аквила и Националниот институт за астрофизика во Италија и неговите колеги утврдија значителни варијации на електромагнетното поле на високи ионосферски височини. Самото пукање на гама зраци траело околу 7 минути, но ефектот врз атмосферата траел околу 10 часа. Со оглед на тоа дека Сонцето е оддалечено 150 милиони километри од нас и дека на светлината и биле потребни 2,4 милиарди светлосни години за да стигне до нас, тогаш можете да погодите која била јачината на експлозијата.